Коронавирусот затвори две нови конфекции во Штип. Бројот на ново заразени не престанува да расте уште од крајот на мај. Само во последниве три дена во Штип се регистрирани близу 50 нови позитивни случаи. Од Центарот за јавно здравје во Штип велат вирусот го има секаде, и во конфекции, институции и фирми. Новите случаи се поврзани со претходните конфекции и нивните контакти, но случаи на вирусот има и во фирми што не се поврзани со нив. Само во последнава недела, позитивни на коронавирусот се појавија во три нови текстилни фабрики. Од каде се денешните случаи, ќе покаже епидемиолошката анкета. Голем раст на нови случаи има и во Свети Николе, и таму бројката на ново заразени за само 3 дена порасна за над 40. Во моментот, 124 граѓани од Свети Николе се со COVID-19. Уште толку се во изолација. 45 се текстилни работнички од Светениколска мода, што заедно со Кемтекс остануваат затворени до понеделник. Добро е што од нашите две фабрики, 80% од позитивните случаи се асимптоматски. Доколку не го направивме скринингот, заразата ќе се ширела во погоните. Одлуката што ја донесовме за скринингот е добра и во моментов чекаме резултати за 90 работници. За сега инфективното одделение во Штип може да ги прими пациентите кои имаат потреба од болничко лекување. Во моментот таму се хоспитализирани 53 пациенти, од кои 11 се на кислородна подршка.